Сакам да се дружам со сите. Со мојата другарка која не зборува, цртаме заедно и супер се разбираме. Сите сакаме да играме, да учиме и сите имаме исти права. Марко е интересен за дружење, бидејќи е креативен и има богата фантазија. Но те прке минѓаш мари се садалин. Не дозволуваме предрасудите да не го расипат другарството. За нас децата не постојат пречки. Биди дете, биди инклузивен. Проектот Биди ин, биди инклузивен, биди инклудиран има за цел да придонесе кон целосна и еднаква вклученост на децата со попреченост во редовните основни училишта.